Продолжуваме со следниот разговор во студиото, односно во утринската на Тилми. Морам да признам дека ова е еден од ова седни од моите поумилени теми или поумилени делови од емисијата, каде што зборуваме на вакви теми. Оние кои што не следат од почеток веќе знаат за што зборувам, бидејќи ја најавивме и оваа тема во нашата генерална најава, а денеска во следните минути ќе уживате, но и она што би препорачала е да бидете со целосно внимание на нашиот разговор, бидејќи ќе зборуваме за една животна тема. Ја насловивме од фаза на преживување до исполнети хармоничен живот, нешто што секој од нас си го посакува. Но во животот поминуваме низ различни фази, низ промени, низ подеми и падови. Оно што е важно е да знаеме како да поминеме низ фазите, да не застанеме во една фаза, особено ако станува збор за она на преживување, туку да продолжиме напред кон целта. Некој го прават подобро тоа, некој полошо, односно потешко, но како да го улесниме тој пат. Повеќе за ова зборуваме во продолжение со исто така еден од моите омилени соговорници, доктор Зоран Крстевски, добро познат на македонската јавност, на сите наши гледачи, не само познат, туку и баран. Зоран, добре дојде. Добро ве најдов. Благодарам. Ја одравме заедно оваа тема, бидејќи сметаме дека е добро да се зборува по ова прашање или има повеќе работи кои што би ги споменале ние. Јас погледнав едно од твоите многобројни видеа кои што ги имаш на твојот YouTube канал, меѓу кое и ова, од фаза на преживување до поголема креативност во животот, до исполнување, до мир и така натака. Но ние ќе почнеме од почеток, односно што е оно што самата личност или самиот човек го држи во таа фаза на преживување. Како да препознаеме дека сме во таа фаза на преживување, бидејќи кога сме во таа, се губиме. Не сме свесни дека стагнираме. Па да, во суштина луѓето не се свести за состојбата во која се наоѓаат, бидејќи неретко и се навикнуваат на стресот, на тегобноста, на мачнината и тоа им создава едно чувство дека се насигурно, а всушност живеат во една тотално несигурна ситуација. Бидејќи многу е болно да ги види состојбите во кои се наоѓаш. И затоа подобро да рационализираш или да игнорираш или да ги ставаш нештата под тепих. Тоа се случува на колективно и индивидуално ниво. Првично сите ние сме суштества кои што зависиме од социјалната средина, зависиме од семејните фактори. Но пред се, во какво општество живееме? И сега првото прашање кое сите ние треба да си го поставиме, дали како архетип на колективно несвесно живееме и обстојуваме со долги години низ призма на преживување или на креативно живееме? И тога заклучокот е дека ние дефинитивно само се обидуваме да обстанеме. Значи преживуваме. Преживуваме екзистенцијално, преживуваме да обстанеме на работното место. Гледаат многумина да им преживеат браковите, во кои што има отујување, има некој вид на недоразбирање, има ставање работи под тепих, има лицемерно однесување. И така они гледаат да се одржат. Значи едно е кога имаш ти креативна ориентација, на себе развој, на себе мотивација, на себе, што се вели, фокусирање кон позитивното, а второ е кога ти гледаш да обстанеш. И во тој случај кога луѓето се борат за обстанок, тоа е докажано, тие се и најсебични. Така што од една карактеристика за овој народ, кој што бил секојаш емпатичен и со чувство за другите, се повеќе и повеќе станува себичен. И гледате себичен за работно место, они да се прогураат, да не дојде некој друг на тоа работно место. Себични во однос на слободното време, си го бараат, си го трошат само за себе си, не го вклопуваат со другите. Себични во љубовните односи, да не другиот ми изневери, да не ми напакости, да не ме излаже, па да ја за себе да се гледам. Себични кон обшеството, бидејќи утврдиле дека многумина го крадат обшеството и не одговараат за тие состојби, и автоматски луѓето сватија дека концептот е да преживеам, концептот е да се одржам, концептот да не пропаднам. И кога ти си на една линија таму што се вели пред бездната, ти не живееш креативно суштински, иако тука Достоевски има една кажана мисла, вели кога бил ставен пред стрелачкиот бот, таква наредба од царот, бидејќи бил анархистичен, се борел за слобода, за права, на крај го ставиле пред стрелачки бот за да го ликвидираат. И он вели да живеам, па макар живеел на оваа ивица од Карпата. Значи, така и ние. Да живееме, да обстанеме, па макар живееме во несреќа, во деградација, во неморал, живееме во отуѓување од другите луѓе, битно да живееме. Но прашањето и вегетирањето е живеење, не е суштинско екзистирање. Така што ние обшествено гледано како да вегетираме,
како да се губиме себе си, и затоа тука главното прашање повеќе свртено кон тоа колективно несвесно, што тоа ни создаде. Е, сега, ако одиме во таа рамка, само на кратко ќе кажам, па ќе ми поставите прашање, значи, каде е главниот проблем? Прво, рековме дека борбата за обстанок раѓа себечност. Второто, отсутството на страм и огорченоста создаваат нестрикни поединци. Отсутството на страм кај функционери, кај лидери, кај личности кои што треба да представуваат некои обществени добра, некому кому сме му дале да ги води, да ги креира нештата, отсутство на страм. Тоа предизвика огорченост кај народот и воедно народот кога е огорчен, тогаш е критички ориентиран. Тогаш со ништо не е задоволен и тогаш на социјалните мрежи превладуваат тие лоши, песимистички и негативни тонови. Бидејќи човекот живе во една несреќна екзистенција, тој фактички живе со тело на болка. Но за тоа тело на болка подоцна има да ви објаснам како ние од него да се излечеме. Но телото на болката не е само индивидуална форма на постоење. Тоа произлегува од колективното. Така што ние како народ, како нација, како општество, па на балканските народи, сите тие живеат со тело на болка. Тие го акумулирале со текот на децениите, обстанале со телото на болката, станале нестрикни, станале огорчени заради икс неправди, заради неотворени можности за усовршување и доаѓаат во ситуација да се борат, значи решението кое е, да се борат, да го подигнат гласот, па во името на тоа ние гледаме дека сега некои се борат за заштита на еколошката средина, да се претопат. Ако се претопат, тогаш го губат своето јас. Не е битно дали сме македонци, не е битно дали сме ескими, дали сме било кој. Битно, ние се претопуваме. Се претопуваме во матното, се претопуваме кај што преовладува интересот, кај што преовладува манипулацијата. Ние стануваме манипулативни, лажливи, без свој суштински идентитет. Или пак прифаќаме. Прифаќаме дека живееме нестрекно, прифаќаме дека не лажат, прифаќаме дека тие се тие таквите, секојаш сличните ќе ги бираме, прифаќаме дека во работата таква е личниот доход, со тоа може да обстанеме, прифаќаме дека и во љубовните односи начално може да преовладуваат отуѓување и ние прифаќаме еден живот на тело во болка. Или четвртата категорија е бегаме. Се стремиме да побегнеме. Е сега, тоа побегнување, тоа може да биде во некоја друга држава, да побегнеме во себе си, да се ориентираме кон зависноста и не случајно многу луѓе се зависници од антидепресиви, многу луѓе се приклонија кон алкохол, многу луѓе побегнаа во некои други форми на негативно однесување низ призма на неморал и тога стана клучно каде да го барам задоволството. И гледате денеска, некој го бара во егото, некој го бара во парите, некој го бара во алкохолот, некој го во ниските страсти, па се одава на генитална љубов. Некој пак се бара себе си преку духовно тежнение. Така што во оваа емисија ќе проговориме и за тие позитивни аспекти, како ние да побегнеме од сивилото, од апатијата, од депресијата, од натурената филозофија на тело на болка, да дојдеме до фаза на креативност. Да, ги кажавме накратко оној редослед по кој ќе одиме во разговорот и што е она што би опфатиле. Јас од она следно прашање кое што мене ми надојде во контекст на ова кое што го говоревте е дека телото на болка е всушност нешто на кое што се навикнуваме. И сега ако ние сме навикнати на таа болка, веројатно од тука ни е многу потешко да излеземе од таа ситуација или од таа фаза, бидејќи навиката до тогаш не била таа да чувствуваме болка или пак цело време да бидеме окружени од нешто така. Луѓето кои што се во таа фаза на преживување се луѓе кои што можеби имале лоши искуства, претходно животни искуства, па кои заради сигурност се држат до таа фаза на преживување, додека пак останатите се во таа фаза токму заради стравот од не дај Боже такви лоши искуства. И тука повторно се навраќаме на оној момент кога велиме надвор од комфорната зона, која што ни нуди и подобри перспективи, ни го проширува видикот и не носи напред како би се ослободиле од стравот, од гневот и од сето на кое што го чувствуваме е ниска вибрација. Нешто што ќе не разбуди од таа фаза на преживување и ќе ни го покаже патот. Да. Значи, тука се работи за ниска енергетска вибрација, или за ниска емоционална фреквенција. Ниската емоционална фреквенција подразбира сме во гнев, во омраза, во завидливост, во љубомора, во неприфаќање, во анксиозност, во критички однос кон другите.
Значи се создало со текот на животот одредени травматични состојби и искуства на кои не е имао ни еден човек, секој низ детството, низ младоста, низ животот, стекнува некои атаци. Му се создава болка. Болката или атакот може да биде на физички или на психолошки начин. Се создава емоционален отров. Тој емоционален отров не се разрешува. Не се бара некој вид на совет или не се бара некоја креација или не се бара нешто што нас ќе не оддалечи од таа болка, туку ние тоа го потиснуваме, го живееме тој аспект на емоционална вознемиреност и тогаш ние многу лесно подлегнуваме на афекти. И многу една критика некој да ни даде, ние се возбудуваме. Некој да ни рече нешто што не е добро и што сметаме дека во суштина е атак на нашата личност, ние веднаш ќе влеземе во конфликт, затоа што ние не сме смирени. И сега гледате, вознемирен народ, несреќен народ, незадоволен народ се лепи на негативни вести, кои ќе придодат негативните вести, најмногу сака да ги следи, тогаш најдобро се трошат вестниците. Потоа кога има трагедии, демек се солидаризира, а од другата страна му се реактивира телото на болката и стана уште поемоционален, поранлив, бидејќи тоа го присетува на некои состојби кои што него му се случувале. Губиток, смрт, одвојување, напуштање, навреда и така натака. И тогаш тој не живее во фазата на креативноста, туку фазата на преживување, бидејќи константно ги актуализира негативните рефлексии. И сега гледате, негативна рефлексија 30 години една проблематична транзиција во кој што луѓето него најдоа своето место. 30 години каде што има неправди, каде што не знаеме на кого и како да се потпреме. 30 години избор на личности кои што не водат, а всушност се проблематични за самите себе си, а не пак тие да бидат креатори на општото мнение. 30 години загубени во просторот и ориентирани да го избркаме знаењето, а камо ли мудроста. Значи ние 30 години се обидуваме да го избркаме знаењето. И тоа дефинитивно ние го бркаме. Млади кадри, млади едуцирани личности, било кој што смета дека овде не може да придонесе, дека неговото место за себе реализација е во странство, тој се одлучува да избега. Зашто ние го избркуваме? Затоа што ние го актуализираме телото на болката, го потврдуваме. Бираме лидери кои што ќе не повредуваат емоционално, психички. Бираме функционери кои што не е битно кукава едукација, знаење, капацитет поседуваат, туку битно да бидат подобни, битно да се соодветни, а не да се развојно ориентирани. И автоматски сето тоа што создаде народот, несигурност, страф, тензија. Кога човекот живее во негативни емоции, тогаш неговиот имунитет е послаб. Негативната емоција, гнев, омраза, незадоволство, фрустрација, некоја горчина, и тогаш неговото тело страда, бидејќи телото е под подреденост на умот. Значи, умот го владее телото. Умот е господарот, телото е слугата. Но гледате што се случува. Кај нас дојде телото да стане господарот, умот да биде слугата. Телото кога е доминантно, што прави? Но ориентира кон ниските страсти. Не можеш да го контролираш. Еден Бил Клинтон па се залета во белата соба, па навлезе во тие ниски страсти, замислете. Значи му преовладуваше телото, не умот, дека е преседател, дека има одговорност, дека тоа не се прави, дека е неморално. А камо ли да зборувам за другите личности? Значи сите ние кога ние сме по доминација на телото, телото ни ги активира нашите емоции или телото ги забавува нашите развојни капацитети. Живееме под инстинктот, живееме под нагонот, телото го фаворизира егото, стануваме оштри критички, се ставаме само себе си, чувствуваме дека сме загрозени, се бориме да преживееме, за да ние преживееме ги деградираме и уништуваме другите. И во предходната емисија ви дадов еден пример за рударите во Чиле, кои што подпаднале под земјата, се случила катастрофа. И сега гледате, има толку вода колку што има, има толку храна колку што има. И сега тие мора да обстанат, не знаат колку тоа ќе им биде потребно. Имаше две форми на пристап. Едниот пристап е да се снајде кој како уме. И тоа така беше. Во фаза на преживување некој отидоа и скршија катанецот, сакаа да се напијат вода повеќе. Сакаа повеќе да земат од храната. Ако така продолжи, они ќе влегува во хаос, меѓу човечки судири, они ќе се разнебите, а никој немаше да преживее. Што направија тие, бидејќи се водеа од умот, не од телото? Што телото е гладно, гледа да се прехрани. Телото е под страв, гледа да најде решение. Умот, ако доминира, бара најрационално, најсоодветно решение. Умот кај нив преовлада што они се договорија да се распореди рамноправно. Од млекото, што се вели по неколку капки за сите рудари.
од водата, од водата, од храната, ќе тераме, ќе преживуваме, ќе се договараме, ќе се организираме, се онолку доколку додека постоиме, додека можеме. На тој начин они направија ред, не живеа во хаос. Е ова да го сега пресликаме во општество и во семејство. Замислете во едно општество кај што нас не се на располагање сите добра, да дојдат поединци да ги разграбат. Да уништат екосредина, некои да возат во сообраќајот толку брзо невини луѓе да страдаат, некои други да создаваат невредности, да го деградираат младиот човек, да деградираат перспективата, да не извршуваат својата должност и својата одговорност. И тогаш што ќе биде од општото добро? Веќе дошле тие некои си отпадници кои што создале една анархија. Во тој случај, какво е чувството на сигурност, на самовредност за оние кои што се членови на тоа општество? Кога гледаат дека се разнебитуваат нештата. И автоматски, тука големата одговорност ја има и правниот систем, бидејќи правниот систем не соодветно ги казнува оние во сообраќајните нестреќи кај што има жртви. Ние сме сведоци на такви прашања. Кај човекот се создава огорченост. Правниот систем не соодветно ги казнува оние функционери кои што очигледно се ориентирале кон профитот, биле коруптивни и ред аномалии направиле. Правниот систем не ги казнува оние загадувачи или оние за кои знаеме дека имаат компании, дека не создаваат добро и така натак. Сето тоа создаде еден вид на емоционална болка или емоционална отров кај останатите. И останатите велат, кога можат тие, можеме и ние. И во еден таков систем, на колективно несвесно, преовлада не однос кон вредноста, не однос кон знаењето, не однос кон мотивацијата, кон просперитетот, кон себе развојот. Бидејќи велат, битно е да сум член на политичка партија, да имам партиска книжка, може да бидам директор. Битно е малку да ги уценам тие другите, бидејќи не можат без мене, ќе бидам министер. Битно е секогаш да бидам јас, кој што ќе биде во она што е консумеризам или клиентелизам, и битно е така да напредувам. Каде е знаењето? Каде е моралот? Каде е самовредноста? Каде е чувството за општото добро? Каде е поставувањето на темелите? И тогаш ние доаѓаме до недофаза на креативност. Гледате, кај нас и малку креативност е присутна. Многу рамки. Ние обстојуваме во фаза на преживување. Е тука сега ние, ако сакаме, одиме се афирмативно, ако сакаме да пронајдеме решение, мораме да го менуваме колективниот код. Прво, колективен код кон загадувачи на екосредина. Малку да внимаваме дека се уништуваме и на природата, себе се уништуваме. Потоа колективен код на одговорност кон должноста. Па реално, оној кој што се огрешил од должност и од одговорността да одговара. А не никогаш да немаме одговорност, преземање на одговорност. Па потоа однос кон себе си. Како едукација, како знаење, како надградо, како усовршување, и тогаш па да зборуваме еден ден за мудроста. А вака ние нема дискусија, нема потреба воопшто да зборуваме, бидејќи на крајот, гледајте и оваа аналогија. Кој нас ни го креира општото мнение за мудро, за знаење, за едуцираност, за едукација? Кој? Кога едните исти ликови по телевизиските емисии се тие кои што даѓаат како аналитичари и како експерти. Повеќето се страшно здодевни, неинвентивни, одработувачи многу од нив, нема што да кажат, но по сликата на лидерот кој што го бираш, по аналитичарот, експертот кој што го имаш, ти ќе го сватиш колективното несвесто кон што се ориентира. Но најчесто, најмалку се ориентираме кон тој себе развој, ние да застанеме и да речеме, што се случува со нашето општество? Нашето општество не создава креативни луѓе. Нашето општество создава нестрикни поединци со тело на болка. Кој е решението? Како да се излечам од фаза на преживување? Како да елиминирам тело на болка? Како да дојдам до себе развој? Е, тоа е она афирмативно што подоцна ќе ви го раскажам како да се дојде. Да, јас ве слушам со внимание, не сакам да ве прекинувам ли како тече мислата, нели се разбира, бидејќи тоа е една важна порака која што треба да се принесе, и со сама е така ова кое што тука го зборуваме, иако ние практикуваме те и преку ваквите теми на сите поединци, бидејќи поединецот во овој систем во кој што функционира така како што функционира или не функционира, сите се соочуваме со одредени проблеми во секојдневното функционирање или во секојдневното живење, но кога видиме позитивни емоции наспроти негативните емоции, знаеме дека кои се негативни, знаеме исто така кои се позитивни емоции, всушност знаеме кога се чувствуваме добро, кога не е убаво, а кога не. Ако на тоа да ја додадеме и информацијата или
фактот дека негативните емоции го намалуваат нашиот имунитет, додека позитивните го зголемуваат, а имунитетот ни е многу важен, особено кога се соочуваме со еден ваков период подлог на пандемија, па и за другите болести. Тука знаеме дека најважно е да бидеме со позитивни емоции, односно на повисока вибрација. И сега тоа е еден, ќе кажам, магичен круг. Сето тоа го знаеме, изложени сме на сите овие информации кои што ги имаме однадвор и знаеме дека е тоа така или така ни го пласираат медиумите, а сепак многу, па да кажеме, мал процент знаат да се одржат на тој баланс, да и покрај тоа што го слушаат, да дозволат некако да, односно да не дозволат да им влијае. Па се е една селекција, се е една анализа, се е една навика. И сега гледате. Ако живее со нестрекна, болна приказна во себе си, ако ја негуваш таја, ти ќе гледаш филмови со насилство. Ти ќе гледаш турски серии кај што превладува трагедијата, кај што превладуваат разни семени дисхармони. Ти ќе се лепиш онаму каде што има страшни вести, каде што и неретко има неубави информации, бидејќи се привикнуваш и кон тоа се ориентираш. Дури ќе толерираш пријател кој што постојано ќе се жали, кој што не сека да преземе одговорност, кој постојано ќе ти се јавува и ти треба му ги решаваш неговите моментални емоционални слабости. Ќе обстојуваш во врска во којшто е природа да сте отуѓени, да не сте блиски, да немате разбирање, да немате еден вид на доверба, ама природна вие сакате драма. Не живеете во мир, во хармонија, дуку продуцирате потреба за драма. И за најмала ситница ќе влезат у конфликт. Или едниот ќе го испровоцира другиот, овој не може да одоле, ќе му врати, ќе се создаде драма. Драмата го буди адреналинот. Адреналинот и хормонот на стресот, односно кортизолот, понекогаш го одржуваат човекот. Човекот кој ќе се најде во опасност или животното кој ќе се најде во опасност, му се буди цела хормонална сила, физиолошка енергија. И тогаш што е подготвено за борба и за бегство, таков и човекот. Живејќи во преживување, он се навикнал константно да го активира кортизолот и станал зависен од кортизолот, односно од стресот. И тогаш кога нема стрес, тој не зна се привикне на мир, на опуштеност, на рамнотежа, дотиде на одмор, без да, да се испровоцираат партнерите, без да дојде до некој недоразбирање. Туку живее во со кортизол, живее во стрес, продуцира стрес и гледа стрес. Гледа атак. Потоа адреналин влегува во ситуации кои што се опасни, кои што не може да ги контролира. Го завлекуваат моменталните ризични ситуации, па некој ужива да изневерува или да го лаже партнерот, да каже дека е добра, честна, поштена, а вамо е сосема друго. Некој друг во некој бизнес релации, трет во коцката влегува, таму е адреналинот пред изликот. И тоа нив им дава живост, но тоа е квази живење, кај што телото сериозно го завзело умот. Е сега ние зборуваме како нашиот ум да биде креатор на нештото. Па и со читање книги. Еве, јас оваа книга излез од криза, да, не случајно ја напишав, како што ја напишав исцелување на душата. Затоа што сега ве ги анализираме двете категории. Едната категорија е мокта на телото, втората е мокта на умот. Ако ја ставиме и третата категорија на емоциите, тогаш ние дефинитивно ќе дојдеме во ситуација да се запрашаме, а каде се нашите емоции? Какви се нашите емоции? Дали се тие емоции на радост, на опуштеност, на задоволство? Ако тие нас ни го облагородуваат духот, ако ни создаваат една позитивна рефлексија врз имунитетот, дај да ги побараме. Каде да ги побараме? Па една ваква телевизијска емисија. Па може да биде прошетка у природа, па може слушање на музика, па може приготвување на нешто, па може читање на книга. И замислете да си легнете, да се опуштите, пола час да читате една книга, да навлезете у тематиката, да забележувате, да одвојувате мисли колку ќе ве подсмери. Значи, не имаме простор каде да го бараме тоа, за да неутрализираме она што е складирано. Но сакам да речам, бидејќи се е навика, бидејќи ништо не може преку ног да се промени, така и човекот, нека не се надева дека веднаш со позитивните мисли, веднаш со некоја фаза на креативност, се ќе одблокира, но мора да го почне процесот. Првиот аспект е она што го поприма од надворешната средина. Дали можеме делумно да влијаеме на тоа? Па можеме. Зашто да слушаме црни вести? Зашто да се плашиме од некој кој што константно има за цел да не заплашува? Зашто да прифатиме некој постојано да се жали критички, да се ориентира? Зашто да бидеме затворени, изолирани сами со себе си, да се третираме за неуспешни? Зашто да сметаме дека животот не може да се промени, да се отвори една нова тенденција кон убавите нешто? Треба да го промениме се тоа кое што првично произлегува умот. На крајот сепак зависи од нас самите, така? Изборот е наш. Па Ивана, прво е битно со што се храниме. Еве, ова беше првата асоцијација. Внимаве со што се храниш. Реално и со исхраната, ама и суштински со информацијата. Да. Второто е
Внимаваме што одлеваш од себе. Енергијата е скапоцена, не се одлева, таа треба да сочуваш. Утре ќе дојат проблемите, што ти сочува или надополнија. Планината, прошетката, љубовта, преградката, домашното миленице, блиските, семената вечера, сето тоа благородува енергијата. Читањето книги, едукацијата, сознанијата. Значи, ние мораме да направиме една сериозна селекција и преобразба на нашите навики. Ако некој сега е консуматор на цигари, па тој треба да почне да ги намалува, он е точно зависник. Ако некој постојано гледа непријателство од другите, па гневно реагира, тој треба да види длабоко себе да не е тажен. Бидејќи таквата него му продуцира гнев. Некој кој што не спие добро има несоница, треба да проникне во себе да види, да бара начин на смирување, што е тоа што внатре го јаде. Да. Затоа што болестите не доаѓаат само што се вели од телото, туку доаѓаат од умот, од духот. Заболен е духот, заболена е душата. Неисцелена душата го напаѓа телото. И затоа тоа се вели хомеостаза, да се постигне на рамнотежа. Рамнотежата сега овде јас не ја фати во призма на умот, на телото, на срцето и на духот. Само одевме на две категории, во некоја наредна емисија и тие две точки ќе ги спојам. Но сакам да кажам, тоа е идеалната рамнотежа која што е многу тешка во западниот свет да постигнеш, бидејќи рековме социјалната средина, семејството, програмираноста. Е, сега ќе ви кажам за семена програмираност, ако има време. Значи, семената програмираност може да биде надополнета со страф акумулиран заради минатото кај родители, а може да биде и со една концепција на живење каде што преовладува само храната. И сега гледате. Родител. Живеел во детството, во младоста, тешко, екзистенцијалните услови не биле добри и се плашеле постојано дали ќе обстанат. Се плашеле од болести, се плашеле од темницата, се плашеле од напуштење, се плашеле од разноразни фактори и се вметнал стравот. Стравот не е раздршен, стравот се проектира кон децата. Па се плашат децата заради опасноста од улицата, па се плашат заради љубовта, партнерството, па се плашат во работата, бизнесот, биди мирен, биди добар, работи, добре, стажот да ти тече. Значи, една форма да преживе. Сиди си, трај си. Така, да преживе. Потоа, фокусот кон храната. Бидејќи некои, може би, во детството, младоста, немале доволно храна. И се сватиле дека целата суштина на животот да се храниш. И сега замислете, тоа кај нашите родители го има. Тоа е константно присутно. Да доаѓат и трпезата да биде полна, да се јаде од тоа. Јади, јади, дај пробај, дај земи, дај ова, дај. Цела филозофија, цел живот е да има нешто во тавчето и стравот да се проектира кон другите. Што тоа зборува? Дека таквата личност не побегнала од матрицата на минатото на незината подсвес, туку останала и ставила фокус само на храната. А храната на западот или било каде не е во обилноста, храната е во квалитетноста. Значи, храни се доволно колку што ти е потребно. Не го ставај животот исклучиво врз телесните уживања. Телесните уживања да се препиеш, да се преадеш. И на, кај нас стана единствена клуч да уживаме у телесни задоволства, има едни поинакви задоволства, тоа се духовни задоволства и душевни, но ова програмирање со страф и со овие концепти натурени делумно од општеството, делумно од семејството, делумно од улицата, делумно од нас самите, може у некоја наредна емисија. Да, се разбира, овие разговори наши немаат крај, а ние на емисијата имаме крај. Мене веќе одржијата ми дава знак дека треба да завршиме. Јас имав уште доста прашања и во контекст на оваа наша денешна тема, но темата е голема и оние поенти кои што сакавме да ги истакнеме во денешниот разговор, верувам дека успеавме да ги кажеме, Зоран. Исто така, еве ја држам од преска во рака книгата која што е веќе добро позната на нашите гледачи, излезот криза, оние кои што минатиот пат не следеа и прашуваа за тоа каде може да најдат книгата, доколку сакаш да го искористиш моментов или да ги информираме гледачите, може да им кажеме каде и да се одјавиме за крај. Да, во култура, во или-или, литература и во топер, и не е скапа книгата, а може и да ми пишат на Facebook да им пратам преку Cargo Express. Но сакам да кажам ова, дека ние само со едукација, само со правилна информација, само со смиреност на духот, само со вложување во себе си можеме да го неутрализираме она што доаѓа од надвор, она што обшествено не е добро и така ние да не се претопиме во таквата состојба, туку да станеме личности кои што ќе се креираат себе си, а преку себе си ќе ги креираме, потикнеме блиските околу себе си и обшеството како целина. За ова за кое што говоревме во оваа книга на 99-та страна, Ослободување од лошото, ќе завршам јас со една од мудростите кои што ги имам, основниш најголемата мудрост е да се чуваме себе си од лошите мисли и постапки, но и да се заштитиме себе си од тугите лажни зборови и побуди. Ете, тоа нека биде за крај и деве пораката на нашите гледачи.
гледачи да прифатат делот. Овие работи кои што ги спомнавме, верувам дека многу од нив читаат книги, следат, пред се ги следат и сопствените чувства, но повеќе да работиме и колективно на освестување на она во која што се наоѓаме, па и промена на нештата, бидејќи тоа е животот, промена, нели? Така е, само промена, вложување во себе и сфаќање, колку и да е тешко, колку и да е лошо, тоа ќе помине, мора од телото на болката да предам во една состојба на мирно, среќно и хармонично живење.